da se izanalizira zato što u ova tvoje prašanje leži odgovor od i kako je promeneto imeto, kako je promenet ustavot, kako je promeneta suštinata na državata, kako je dojdeno do dogovor da se amnestira krupniot kriminal, kako je zaštiten krupniot kapital i tako natamo. Znači, mislim neka ima prilično seriozna potreba da go observirame po-detalno ova i da probame da gi rasvetlime nekoj raboti. Imeno, po 2017-a i fingiraniot kongres vo Валандово, kongresot za кој што јас и тука, а и на многу други места, во многу други прилики, предходно, сега, а и во иднина, ќе повторувам дека беше наместен, после тој конгрес, кој ја не се сложив на тој начин да се дезавуира ВМРО-ДПМН, токму од Мицко и неговата банда бев прогласен за заевист. И сега таа банда, и кога велам банда, мислам на криминалци кои што се штитат преку политиката, кои што се амнестираат преку пратеници во парламент, кои што си носат измени на кривичен закони кои што им овозможуваат се што украле да биде опростено, затоа викам бандата околу него, мене ме прогласуваше за човек на Заев. Меѓутоа, како што гледате, се испостави дека човек на Заев е Мицко.